Во негова чест ќе ве замолам да станеме, со едноминутно молчење да го отдадеме почит. Слава. На самиот почеток го слушнавте веќе гласот на Војче Китановски со неколку вицови од неговиот последен концерт, одржан во Скопје пред точно 7 години во Домот на РАМ. И дел од неговата омилена песна „Пусти ме, ратке“. Овој концерт денес Здружението Велешки акцијаши од Велес го организира во соработка со Здружението Акцијаши од Скопје за собирање средства за изработка на споменик на Војче Китановски во паркот кој го носи неговото име во Скопје, кој ќе биде свечено откриен на денот на првата годишнина од неговата смрт. Најнапред упатуваме голема благодарност на сите кои досега донираа за реализација на овој проект, на сите вас, присутни во оваа сала денес, кои преку купување влезници исто така дониравте и дониравте кои парични средства во кутиите кои се наоѓаат пред влезот на салата, и на сите идни донатори. А сега накратко да кажеме неколку збора кој беше Војче Китановски. Слободниот уметник, шумарскиот инженер и лиценциран туристички водич Војче Китановски, кај децата познат како Воки, роден е во село Крапа, Македонски Брод, на 11.2.1955 година, како што пишува во неговата автобиографија, во среда во 5:30 наутро. Во хороскоп бил Водолија и според книгата „Големиот Нострадамусов хороскоп“ и според карактеристиките, овој хороскопски знак 100% се однесувал на Војче Китановски, особено во однос на хуманоста и уметноста. Основно и средно факултетско образование завршува во предвидениот рок. Има издадено девет носачи на звук и четири авторски книги. Настапувал таму каде што го повикувале и таму каде што имале смисла за хумор. Учествувал на 33 младински работни акции и 11 пати го добил признанието „Ударник“. За својата естрадна работа ги добива признанијата „Истакнат естраден работник“, „Витез на хуманоста“ и наградата „Мајка Тереза“. На сите им препорачувал она што било неговото мото: „Животот е масовна појава, но сепак, луѓе, смејте се.“ Пред да започнеме понатаму со концертот, накратко ќе се обрати и Божана Ќулавкова, директор на Радио Голди Велес, која ќе ги сподели со нас, со вас, своите спомени и сеќавања за Војче Китановски. Повелете.